بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الله هو يطرطني محمد صلى الله عليه وسلم ركو وحديث كي قبلجي إمام حيسمي ورجاله رجال الثقات أبرنسواجيته نوي حديث سفر دوستويني أفتنتشني بروفرلي حديث от عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه دك الله هو يطرطني محمد صلى الله عليه وسلم ركو أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخر ما يبقى من دينكم الصلاة. Много важен, много практичен хадис на пегамбер Мухаммед салаллаху алейхи ва салем, кој се совпаѓа со нашата денешна ситуација. أول ما تفقدون من دينكم. Първо нешто што ќе изгубите од вашата вера е доверливоста. Значи, първо нешто што ќе се изгуби од верата е доверливоста. Еманетот. И навистина, ако погледнеме денеска, ќе видиме дека доверливоста, еманетот, кој е доверен на секој поединец од уметот, речи си е изневерен. Прво погледни од владарите. Еманетот на грижата за уметот го изневериле. Тоа се гледа и со состојбата на муслиманите во Палестина, каде уметот, лидерите негови, аманетот на чување на овој умет, на грижа за овој умет, го запоставиле. Доверливоста е аманетот кој го има родителот кон децата, го запоставил. Редко има родител кој се грижи за своите деца, за нивната состојба. Аманетот на учителот кон своите ученици, аманетот на имамот на оџата за својот джамат, да го советува и да го поучува на својот добро. وآخر ما يبقى من دينكم الصلاة. И последно нешто што ќе остане од вашата вера е намазот. Во секое време, драги браќа, и во најтешки времења во минатото, секогаш постоеле луѓе кои го извршувале намазот директ на верата. Намазот бил секогаш присутен и ќе биде присутен се до пред кијаметот. Бидејќи ако се изгуби намазот, тогаш се изгубила и целата вера. Аллах за оджеле нема да дозволи овој дин да биде изгубен. Затоа, да го чуваме намазот, како што вели Аллах за оджеле, хафидо на салавати во салати лвуста, и чувајте ги вашите намази. Чувај го пред да кланяш. Чувај го намазот додека кланяш со концентрација, со смиреност, со посветеност. И чувај го намазот, откако ќе завршиш. Откако ќе заврши со намазот, чувај ја дисциплината од намазот, чувај ја хигиената од намазот, чувај ја пораката од намазот, да те спречува намазот од правење на лоши дела и погрдни постапки. Драги браќа, да го чуваме аманетот, доверливоста, и да го чуваме намазот. Ако ги изгубиме овие две работи, тогаш навистина тоа е еден од предзнаците на кијамет, од предзнаците на судниот ден. Споделете го во видео. Нека вистината допре до сите. Ако можат многу работи кои се шират по интернет, кои само значат трошење на време или заведување на народ во некорисни работи, кои не му користат ниту на дунјалук, ниту на ахирет, тука ширете исламско знаење. И тоа е едно од степените и еден вид на борба на лоховиот пат во денешно време. Вели Абдула бин Бас, поранешен муфтија на Судиска Арабија, вели секој еден муслиман во денешно време треба да ги користи социјалните мрежи, интернетот и сите други
апликации, кои лесно допираат до луѓето, финешери дин да се користат во ширење на верата, во доставување на вистината и во странување на заблудата. Го молиме Аллах Азе Оджеле да ни даде искреност во зборови и во дела. Го молиме Аллах Азе Оджеле да ни ја покаже вистината како вистина и заблудата како заблуда да ја избегнуваме. Го молам Аллах Азе Оджеле да ги помогне нашите браќа и муслимани во Палестина, муджахидите во Газа, да ги засврсти нивните чекори, Аллах да им се смилува на нивните жртви, да ги прими шехидите од децата, шехидите од жените, шехидите од старците, шехидите од борците. Аллах Азе Оджеле да ја забрза победата на исламот, иншаллаху таала. Асаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.